Диамантите се најтешките материјали што се појавуваат во природата. Тие се ценети како скапоцени камења поради нивната убавина, но имаат и многу други намени. Диамантите се најтешките материји што се појавуваат во природата. Тие се ценети како скапоцени камења поради нивната убавина, но имаат и многу други намени. Диамантите се кристали на хемискиот елемент јаглерод кои биле подложени на огромен притисок и топлина. Научниците мислат дека овој процес се случил пред милиони години и тоа длабоко под земјата. Со текот на времето, диамантите се движеле кон површината во стопена карпа или магма. Како што магмата се стврднувала, се формирале неколку видови на карпи. Најчестата форма на карпа која содржи диаманти се нарекува кимберлит. Диамантите може да бидат исфрлени на површина преку бранови од океани, реки или мориња, а подоцна да се најдат во наслаги од песок или чакал во речните корита или плажите. Диамантите се наоѓаат низ целиот свет, освен на Антартикот и Европа. Неколку африкански земји, вклучувајќи ги Ботсвана, Јужна Африка, но и Русија и Австралија, се најголемите производители на диаманти. Нашите умни научници низ годините, а поточно во средината на 1900-те години, научиле како да направат вештачки диаманти и тоа создадени во лабораторија. Диамантите варираат од безбојни до црни. Безбојните диаманти се формираат од чист јаглерод. Додека оние диаманти кои се во бои имаат и други елементи измешани со јаглеродот. Повеќето диаманти што се користат како скапоцени камења се прозирни и безбојни или слични на тоа. Диамантите се толку тврди што не можат да бидат изгребани или повредени од која било друга субстанција или материјал. Диамантите се најпознати како скапоцени камења кои се користат во прстени, обетки, гердани и други форми на накит. Овие диаманти се сечат за да се создадат многу мазни површини. Ова ги прави да изгледаат брилјантни, додека светлината сјае низ нив. Сепак, повеќето од светските диаманти се користат во фабриките, а еве и зошто. Бидејќи се толку многу тврди, тие се користат како дел од дупчалки и други алатки за сечење низ многу тврди материјали.